Драги близнаци, септември 2025 ќе биде месец исполнет со движење, идеи и комуникација. Нешто што совршено одговара на вашата природа. Овој месец ќе почувствувате силен поттик да се изразите, да учите нови работи и да се поврзете со луѓето околу вас. Вашата љубопитност ќе биде клучна. Таа ќе ве води кон нови можности и инспирација. Септември ќе ви донесе и моменти на интензивни разговори, важни одлуки и ситуации каде ќе треба да изберете еден правец наместо да се распрскувате на сите страни. А ѕвездите ви советуваат: изберете го она што ви носи вистинска радост и што е во согласност со вашите вистински вредности. Во ова видео ќе зборуваме за љубовта и односите, кариерата и финансиските предизвици, здравјето и енергијата, најдобрите периоди и можни искушенија во овој месец. А овој хороскоп е тука како поддршка и инспирација. А вие, драги близнаци, најдобро знаете дека токму вашата флексибилност, шарм и отвореност кон нови идеи ве носат напред. А и доколку сѐ уште не сте се претплатиле на каналов, претплатете се, кликнете subscribe, за секогаш да ги добивате пораките што ќе ве потсетуваат дека вашата енергија и вашиот ум се најсилното оружје што го имате. Љубов и односи. Ако сте во врска, септември ќе биде месец кога разговорите ќе играат клучна улога. Можно е да се појават недоразбирања поради различни ставови, но токму преку искрен дијалог ќе можете да ја продлабочите врската. Ќе почувствувате потреба да ја внесете свежината во односот, патување, нова активност или едноставно спонтано време заедно. А ако сте слободни близнаци, овој месец ве чека возбудлива енергија на нови средби. Ќе имате можност да запознаете личност која ќе ви ја разбуди интелектуалната страна и ќе ве инспирира со своите идеи. И ова нема да биде само привлечност, туку и духовно поврзување. Советот е да бидете отворени, но не брзајте. Оставете времето да покаже кој е вистинскиот избор. Односите со пријателите и семејството. Во септември ќе се поврзете со блиските луѓе. Можно е да бидете повикани како медијатор во некој конфликт или да дадете совет. Вашата објективност и способност да гледате на работите од различни агли ќе биде од голема корист. Кариера и финансии. Ова е месец кога ќе сакате да пробате нови нешта и да се движите кон различни проекти. На работа ќе бидете забележани поради вашата креативност и способност брзо да решавате проблеми. Можно е да добиете понуда за нов проект или работа што ќе бара од вас да учите нешто ново. А за оние што размислуваат за промена, септември е месец на добри идеи. Но внимавајте да не скокате премногу брзо во нешто што не е доволно истражено. Финансиската состојба ќе биде стабилна, но со тенденција кон импулсивно трошење. Ќе имате искушение да вложите во нешто што изгледа привлечно на прв поглед, но подоцна може да се покаже како непотребно. Како совет, планирајте внимателно и вложувајте само во она што долгорочно носи корист. Здравје и енергија. Вашата енергија ќе биде динамична, но со тенденција да се разлее на премногу страни. Внимавајте на заморот и немирот. Премногу обврски и стрес може да ве исцрпат. Физичката активност ќе ви помогне да го канализирате немирот. Со пешачење, јога или танц може да ви донесат баланс. И секако внимавајте на исхраната. Избегнувајте пребрзи оброци и претерување со кафе. Најдобри периоди во септември. Почетокот на месецот е идеално време за нови контакти, соработка или учење нешто ново. Средината на месецот носи повеќе романтика и блискост, особено за оние во врска. А кон крајот на месецот одличен е тој период за кариера, признание и завршување на важни задачи. Предизвици што да се внимава. Вашата најголема пречка овој месец може да биде расфрланоста и неможноста да се фокусирате на една работа. Ќе сакате сѐ одеднаш, но тоа може да ве доведе до замор и чувство дека не постигнувате ништо. Исто така, внимавајте на импулсивните зборови. Можно е да кажете нешто на брзина, што подоцна ќе го сожалувате. Научете да паузирате и да размислите пред да реагирате. А совет и инспирација? Драги близнаци, септември е месец кој ќе ве потсети колку е важно да се изразувате, но и да слушате. Вашата љубопитност и отвореност се ваши најголеми подароци. Но најголемата мудрост е да знаете кога да се фокусирате и да го изберете она што навистина вреди. Овој месец ќе научите дека понекогаш еден вистински пат вреди повеќе од десетина недовршени обиди. Афирмации за близнаци во септември. Јас ја користам мојата енергија мудро и фокусирано. Моите зборови носат хармонија и разбирање. Ја прифаќам љубовта со радост и отворено срце. Моите идеи се јасни, инспиративни и носат успех. Секој ден учам нешто ново што ме води напред. А како да ја користиш енергијата на месецот? На почетокот на месецот отвори се за нови средби и учење. Во средината на месецот вложи време во љубовта и блискоста со важните луѓе. А кон крајот на месецот насочи ја енергијата кон еден јасен проект и доведи го до крај. И да заклучиме. Така да, драги близнаци, септември е месец на движење, идеи и нови можности. Ќе имате шанса да се изразите, да учите и да се поврзете со вистинските луѓе. Но најважно, изберете да останете фокусирани на она што ви носи радост и смисла. Па доколку ви се допадна видеото, притиснете лајк, сабскрајбнете се, претплатете се на каналот. И поздрав и секое добро, до наредно слушање.